Луда журка на Самар Бич фестивал во Штип. Илјадници луѓе вчера и денес се собраа во Енџелс кафе. Поминавме лудо и незаборавно, луѓе повише од тоа и што очекувавме, можам да кажам преку 1800 луѓе во една вечер, што е бројка што навистина не задоволи како факт. Толку луѓе на едно место се собраа поради исклучително популарните светски диџеј имиња. Досега настапија диџеј Василе, диџеј Нести, диџеј Гоце Сав, диџеј Латин Принц од Америка, од Њу Йорк директно што ни дојде, и диџеј Вања за крај, кој што ја затвори првата фестивалска вечер. Атмосферата од вчера продолжува и денес со дневна шема, а вака ќе биде и вечер и утре, што Енџелс кафе уште еднаш го потврди како изброј број еден во регионот, кога е во прашање добра забава по сите светски нишани. Ова е нешто најубаво што се случува во нашиот град. Сите се поминуваме убаво. Секогаш е на прво место Енџелс. Супер е, интересно е. Секогаш има добри журки. Со завршувањето на овогодинешното четврто по ред издание на Самар Бич фестивал, завршува и овогодинешното Штипско културно лето.